Продолжува праксата за злоупотреба на државната помош, а газдите и натаму си играат мајтап со работниците. Вкупно 2286 фирми кои лани добиле државни пари, на работниците не им исплатиле ниту денар, па сега парите мора да ги вратат назад, велат од Управата за јавни приходи. Само за февруари и март годинава, 181 работодавач не исплатил плати на 753 вработени. Од нив 157 не исплатиле плата за еден месец, а 24 компании не им дале пари на вработените за два месеца. Некаде се отворени и надворешни контроли за 5 години наназад со цел да утврдиме соодветната фактичка состојба. Како и на сите оние анонимни пријави кои што ни стигнуваат од страна на вработените кои што всушност биле обесправени во делот на искористеноста на оваа мерка. Во меѓувреме, голем број граѓани сѐ уште ги немаат добиено парите од повратот на ДДВ од скинираните сметки за првото тримесечие, и покрај тоа што исплатите требаше да се извршат уште минатиот месец. Од УЈП се правдаа дека се правеле технички прилагодувања за да имаат поголема контрола за исплатата. Велат, работеле на отстранување на проблемот. Имавме одредено техничко доусогласување, бидејќи како што се случи минатиот пат да имаме двојна исплата и навистина многу внимаваме во тој дел да не ја направиме истата грешка, така што навремено, како и досега, ќе биде вратен овој поврат преку проектот Мој ДДВ. Во меѓувреме продолжуваат контролите кај работодавачите кои го изиграле законот. Кај сите тие била извршена присилна наплата, а до Генералниот секретаријат ќе биде испратена нова листа за јавна објава за понатамошни дејствија до јавното обвинителство. Инаку, највисокиот износ на финансиска поддршка месечно по работник изнесува 21 776 денари.